Поради неповолните временски услови годинава се намалиле очекуваните количини на тутунот, но за разлика на тоа, жолтото злато добило на квалитет. На ниво на држава, откупувачите имале склучено 14.000 договори и побарувале 26 милиони килограми. Но според тутунарите, во Македонија во моментов имало само 17 милиони килограми, односно за 30 проценти повеќе од минатата година, кога се откупија 14 милиони и 700 илјади килограми на тутун. Лани, просечната цена беше 365 денари за килограм, а годинава тутунарите бараа таа да биде повисока. И во понеделник имаме средба со министерот за земјоделие, шумарство и водостопанство Цветан Трипуновски, господинот Цветан Трипуновски, кој е добар познавач на теренот и на тутуно и мислиме дека ќе најдеме на разбирање и за да договориме повисока цена за откупувачите. Се со цел да ја постигнеме повисока цена, да го задржиме производството на тутун и да ги задржиме младите да ни го работат тутуно. Ради тоа што статистиката говори дека тутуно го работат луѓе кои се над 55 години старост. За жал, тие нема да ја задржат оваа гранка на производство. Моменталните цени на договорите се прва класа 375 денари, втора 300 денари и трета класа 260 денари. Сега со промените на времето малце се зголеми тоа количина, иначе очекувавме многу помала количина. Дури и од ланската година очекувавме, но сега, како што кажа и претседателот, во сите општини така некаде до 20 до 30 проценти ќе има мало зголемување, но не драстично. Тутунарите не се задоволни со оваа цена, исто и ние не сме задоволни со оваа цена и се надеваме дека ќе постигнеме цена што да бидат задоволни и тутунарите и ние како сојуз. Годинава има пријавено 10 откупувачи, како и најава за зголемување на бројот на откупните ваги. Но дали тутунарите ќе го добијат бараното зголемување на цените, ќе се знае во периодот кој следува.